Утре на програмата се надпреварите од последното 30-то коло од втората македонска фудбалска лига, а гледачите на телевизија Емнет ќе имаат експлозивна можност во живо преку директен пренос да го проследат соочувањето на Детонит Плачковица и Слободот Виница на градскиот стадион во Радовиш. Овој надпревер е од огромна резултатска важност за Слога, кој е само со триумф и порази на Тетекс и Локомотива, може да дојде до Бараш за обстанок. Слога е под силен притисок за триумф, но освен триумфот, ќе чека и поволни резултати од конкурентите за обстанок. Па така, обстанокот на второлигашот од Виница зависи од други два надпревери, а тоа значи многу мали шанси за обстанок. Детонит Плачковица сака триумф со цел сезоната да ја заврши пред Беса на петото место и тоа да биде голем историски успех за Радовишани. Надпреверот ќе го суди Владимир Георгиевски од Битола, а стартот е закажан за во 17 часот.